На месец дена пред испраќањето на старата и пречекот на новата година, Општина Кучани ги започна активностите околу новогодишното украсување на градот, традиција која се остварува неколку години поред. Поради информацијата добиена од надлежните служби на Општината, годинава за украсување на градот ќе се користат светлечките и други елементи набавени минатата и предминатата година, што значи дека Општината годинава нема да потроши финансиски средства за оваа намена. Според програмата ќе се осветлува просторот покрај Кучанска река од площадот кај Собранието до мостот кај Војни Оцек, потоа од училиштето Свети Кирил и Методи до градскиот базен, како и по улицата Тодосие Паунов од кај Кузе 2000 до мостот кај Војни Оцек. Новогодишни украси и светлечки елементи ќе има и во градскиот трговски центар, каде што традиционално и најголемото собиралиште на повеќе генерации кочанчани пред и за време на новогодишните празници. Ќе бидат поставени светлечки топки, светлечки вертикали, како и голема новогодишна елка како символ на новогодишното празнување. Се очекува во наредните денови во новогодишен амбиент да бидат и повеќето излози од продавници, маркети и трговски дукени во градот Кочани.